Конечно падна официална одлука. Децата во основно образование од утре не треба да носат маски на училиште. По две недели од препораките на Комисијата за заразни болести, политичарите, освен основците да не мора да седат со маски на часови, прифатија и укинување на сертификатите на терасите од кафулињата. Долготрајноста на владините процедури периодов и тоа што одамна експертите ги изнесоа предлозите, предизвика забуна кај граѓаните, особено кај родителите. Дел од нив на социјалните мрежи тврдат дека нивните деца и досега оделе на училиште без маски. Во меѓувреме лекарите сметаат дека не треба да се одолговлекува со носењето на конечни одлуки. Политичарите треба да бидат свесни дека членовите на Комисијата за заразни болести се оние кои знаат во даден момент како точно треба да се постапи, вели доктор Илчевковски. Сепак тоа се луѓе кои што разбираат многу повеќе од колку владата што се случува на теренот. До сега дали опипуваат каква ќе биде реакцијата во јавноста, какви ќе бидат можеби оние бројки на стелт варијантата која што ги уплаши сите во Европа. Во меѓувреме, кривата на заразени е во слободен пат, а картата на градови која ја означува инциденцата, односно бројот на нови случаи по единица време, веќе одамна не е црвена. Според последниот извештај на Институтот за јавно здравје, изминатата, за разлика од претходната недела, повеќе се тестирало, а сепак процентот на заразени е намален за 7,5% и регистрирани се без малку 1700 нови случаи. Намалување се бележи, речиси, во целосната статистика, вклучувајќи ги и хоспитализациите, каде се регистрираат само околу 80 на пациенти, што е за 24% помалку споредено со претходната седмица. Единствено зголемување има кај смртните случаи. За 7 дена 17 лица се починати, што е за 13% повеќе од неделата пред изминатава. Последна во низата земји кои најавија отпуштање на заштитниот ковид обрач е Грција, чии власти имаат план до Великден да ги олабават, а до лето да ги укинат сите мерки.